Бојан Христовски на Панче Тошковски му даде, зашо му даде плакета? Зашто? Не, не, зашо му даде на Панче Тошковски? На Гордана па, шо е ова на Гордана? А Гордана веројатно учествувала, многу придонела кон разузнавањето на финансиските податоци. На Александар Јанев плакета. Александар Јанев треба да биде обвинителство, бе, ало. Човекот потпишал наредба за акциска контрола без соодветни протоколи. Значи, без соодветни протоколи за дискотеката Пулс. Александар Јанев би требало да биде еден од одговорните за настанот во Кочани. Не плакета да добива од АНБ. Особено сум горд на успешно реализираните оперативни акции со кои беа попречени терористички намери и активности на криминални групи. Сите тие оперативни акции се сработени од странски служби, тебе ти е дадено само информација што ќе се случи. Ништо нема сработено. Денеска, 1 септември, со гордост го одбележавме Денот на Агенцијата за национална безбедност. Ти славиш роден ден, а лани најави дека ова ќе било петиот, ќе бил последен роден ден. Нека е честит шестиот роден ден на АНБ, нели Бојан? Лани рече дека бил последниот роден ден и ќе ја нема АНБ, абе Бојан и Сико Мицика, Ацо и Баба Рога, се што рековте, излижавте, излажавте. Нелегитимни сте ти, заменикот, началниците, како и актите и постапките кои ги потпишуваш и правиш шоу. Никој веќе па ни ВМРО-дите не ви верува. Бојан Христовски на 1 септември пред една година напишал: „Нека е честит петиот и последен роден ден на Агенцијата за национална безбедност.“ Па што славиш шести, бе?